Кој океан на земјината топка? Паб квиз клубот Кочани беше организатор на првиот паб квиз натпревар, на кој учествуваа 40-тина натпреварувачи поделени во 13 екипи. Тие ги одмерија своите знаења од областа на историјата, спортот, географијата, музиката, книжевноста и други области од секојдневниот живот, при што покажаа одлични познавања. Натпреварот се одржа во ирскиот паб Гинис во Кочани, по иницијатива на Јован Шоповски, а со поддршка од неговите соработници Оливер Досевски, Андон Гушков и Бојан Зафировски. Се работи за ентузијастички настан за кој извесен период траеле подготовките. При тоа се користеле искуства од други држави, каде вакви натпревари во знаење се многу почести. За прв пат во Кочани и еден од ретките квизови во Република Македонија и баш ми е драго што, еве, една ваква, да речем, интернационална идеја заживеа во Кочани. Успеавме да ја имплементираме на локално ниво, трето издание од квизот успешно, дури 13 екипи се пријавија. Одличен настап, јас сум позитивно изненаден од сите екипи. Скоро сите имаа над 20 точни од 30 одговори, 28 имаа победниците, секоја им чест. Првите две изданија беа само фокусирани на спорт како најактуелна тема кај нас, но сега измешавме, повеќе теми беа присутни и покажаа навистина знаење, што е дури за мене изненадувачки што такво знаење е презентирано. Планот е да биде секој последен четврток од месецот. Имавме поддршка и имаме секогаш од ирски паб Гинис, еве, ваучери доделија денес како награда. Им благодарам за тоа. И со оглед на тоа дека има интерес, овој трансфер на знаење се надевам дека ќе стане традиција и мислам дека како единствениот активен квиз во Македонија, еве, ќе успееме да го брендираме Кочани по тоа. Паб квиз натпреварот се одржа во три круга со по 10 групи прашања. Со оглед што на крајот двете најдобри екипи имаа изедначен број точни одговори, победникот беше добиен по уште еден краток сет прашања. За најдобрите имаше скромни награди, но многу поважно од тоа беше дружењето и забавата, како и желбата на учесниците квизот да добие масовност и да опфати луѓе од различни возрасти и професии. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.